Швајцарската фондација Здрави и среќни деца денеска донираше кујнска опрема за учениците со посебни потреби во Државното средно училиште Искра во Штип. Директорот Маријан Арсовски вели дека станува збор за донација вредна околу 8000 евра. Како што спомнав пред малку, е во вредност од околу 8000 евра и претежно се инвентар, апарати и машини за во кујнинска опрема, тоа е за во кујната и трпезаријата во Државното средно училиште Искра во Штип. Советникот за информирање во кабинетот на градоначалникот на општина Штип, Кристина Костова, забележа дека станува збор за вредна донација од Швајцарската фондација, а во тек се и разговори за нова донација за истото училиште. Станува збор за реконструкција на кровот на училиштето. Таа би требало да изнесува некаде околу 55.000 евра. За тоа се преговара моментално и со претставници на Министерството за образование, како што ние од локалната самоуправа сме информирани, и тоа би била една навистина суштински важна донација, заради тоа што ќе се однесува на реконструкција на кровот. При денешното вручување на донацијата присуствуваа и претставници од Фондацијата Здрави и среќни деца, меѓу кои Томас Локвол. Ова е прв наш проект со директорот на училиштето, а целта ни е да помогнеме на учениците и се надевам дека со опремата ќе се служат во наредните неколку години. Сакав да дојдам и да им ја предадеме донацијата на учениците, а не само и да им ја испратиме. Се надевам дека им помогнавме. Инаку, во Државното средно училиште Искра се едуцираат, но и во интернатскиот дел се сместени ученици со посебни потреби од повеќе градови во земјава, а кои добиваат соодветно образование согласно наставните програми.